Светите три иерарси и светители Јован Златоуст, Григориј Богослов и Василиј Велики утринава ги соединија верниците во црквите и манастирите на божествена литургија. Со крстот кој е најсилно оружје против злите сили, утринава тие ги упатија молитвите до овие тројца светители, кои се големи и славни пред Бога. Пред камерите на М-Нет телевизија граѓаните посакаа само мир и здравје, но и љубовта која треба да е вистински чиста и полна со добрина. Три светитела. А што посакувате на народот, еве? Абе, што посакувам? Убав живот, здравје, радост, среќа, да има мир, слобода и сѐ најубаво на сите. Денеска е празник, 12 февруари, спрема календарот на Македонската православна црква, свети три иерарси или три светители, свети Григориј Богослов, свети Јован Златоуст и свети Василиј Велики. Во Македонската православна црква сите светци има посебен датум, но денешниот ден сите се празнува како во еден празник. Кога станува збор за тоа колку младите ги посетуваат храмовите, граѓаните велат дека послабо, едно затоа што некогаш празниците се преку седмицата и тие се на работа, а друго затоа што некако повеќе се оддалечени од самото верување. Ете, јас сабајле имав прилика да присуствувам овде на Светата Божествена литургија. Многу малце, мислам, имаше од младите, претежно повозрасни луѓе, но сепак родителите играат таа главна улога, како ги воспитуваат младите, како ги упатуваат во верата, но сепак воглавно, седејќи овде, гледам дека младите поминуваат и се крстат покрај црквата и светиот храм, а крстот е, се разбира, најсилно оружје. Инаку овие тројца светци се родени во четвртиот век, а нивната слава живее до ден денеска преживувајќи ги вековите. Бидејќи биле високо образовани, тие се откажале од задоволствата, се замонашиле и остатокот од животот го поминале во молитва и пост. Со нивната скромност, чистота на карактерот и ненадмината длабочина на умот, овие тројца иерарси останаа големи светители на Црквата Христова.